Најголемиот празник меѓу празниците, Воскресението Христово, не може да се замисли без вапсаните великденски јајца. На пазарите се чувствува раздвиженост на граѓаните. Тие прашуваат за цените, а дел од нив и веќе пазаруваат. Најбарени се јајцата со средна големина, кои во доста прилики се покажале како најсоодветни при процесот на вапсување. Ближи Великден, се чувствува ли раздвиженост на граѓаните? Да, секако се осеќа веќе. Луѓето идат, си прашуваат какви, шо. Обично се трошат средните големини на јајца, така да, они се некако поприлагодени за приликом вапсувањето и варењето. Според трговците, ова година нема покачување на цените на свежите јајца. Како се движат цените на јајцата? Цените од 150 до 190. Оваа година не се покачени, мислам. Дали за напредки се покачуваат, не знаеме. Нема уште неколку дена остана, така да... Значи можна и да останат со истите цени? Може да останат. Дури ние и од... има некои од овие поголемите, имаме клизано. По-ниски цени намалени, така да... Првите три јајца се вапсуваат на Велики четврток пред изгреј сонце, за да не ги види сонцето и затоа според верувањата не се расипуваат со години. Старите адети кажуваат дека взори на Велики четврток треба да се вапса барам едно црвено јајце. За првото јајце се верува дека има магична моќ, па затоа неговото место е под иконата. Во народните предања се вели дека со него се лекуваат одредени болести. Црвената боја има символика на победа и го представува Воскресението Христово и победата над смртта. Така што мислезат првите сончеви зраци на Велики четврток, домакинката или било кој што ги вапсува јајцата, ги буди најблиските и со првото јајце им поминува по лицата со зборовите «црвено, бело, дебело».